А сега е време за гости. Нашата Искра е тука заедно со незината гостинка, која ќе ни проговори многу повеќе за незиниот најнов роман 2248 или 2248, не знам, имам енигма цело утро. Добро утро, Искра, добро утро и за Емилија Златкова Анастасова. И ве молам до Искра, дозволи ми да ја разрешам оваа енигма цело утро. Се прашувам каква нумеричка комбинација е ова? Тоа е главната поента, а всушност треба да го прочиташ целиот роман, така тоа е кодот. Кодот. Значи, тука лежи тајната, со задоволство ќе го прочитам на вистина. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и добро најдов. А како што кажа Искра, нема да ја одгатнеме на енигмата, затоа што нема да им е интересно на читателите да читаат книгата. 2248, која ќе ја прочитаат, ја знаат што станува збор. Секоја чест за оваа загадка. Браво, ќе уживам во разговорот, повелете. Па велата половина работа е завршена со насловот, ако тој те заскокотка, тогаш многу полесно ќе биде пренесена и книгата и целата поента. Кога станува збор за гости што ни доаѓаат од надвор, двојно добре дојде, затоа што ова врнежливо утро нашата гостинка специјално од Велес допатува за нас. И за нашите гледачи, токму да го промовира незиниот најнов роман. Емилија Неко не само што е писателка, туку таа и собственик на издавачка куќа Збор. Сега и Емилија исто така е човек кој што сака да експериментира, пишува и проза, и поезија, и раскази, и драми. Ова го сместуваме првично во роман. Така? Сега, она што јас го дзирнав, малку ми делува и авантуристичко, детективски, криминалистички, но Емилија многу повеќе вие ќе кажете каде да го сместиме овој роман. 2248 е четвртата книга од серијалот со детективката Силвија Силјановска и свештеникот Михаел, така да слободно може да се класифицира како крими роман и трилер. Сега во пресред на празников 8 март, гледам веќе почнуваат читателите да споделуваат, го ставаат и нели во книги за женска книга, така нели речено, затоа што детективката е жена. Но не е само тој дел што има врска со така, да. Со женските прашања, туку претпоставам и мајката. Да, овој роман така и пишува на почетокот, го посветив на сите мајки. Некој ми прокоментира зошто на мајките, зошто не воопшто на жените. Некој ќе се затекне нели неостварен како мајка, но јас сметам дека секоја жена, независно дали е остварена како мајка, го има тоа мајчинското во себе. И токму и тоа, покрај мајката како лик кој се пројавува во овој роман, детективката не е остварена како мајка, ама пројавува тие мајчински инстинкти за во пронаоѓањето на детето. Да, љубовта може да се сподели на многу други начини, не мора преку сопственото чедо, така. Така да е представено, се потрудив, најмногу внимание посветив на мајката како лик во романот, покрај нели детето Ангел, кој е дете со аутизам, кој е исчезнато. Кој е Ангел? Кој е малиот Ангел? Од таму да почнеме. Да. Сушност, Ангел е секое едно дете со аутизам. Имав и таква забелишка сега пред некој ден. Добро, малку можеби ќе ни биде страв, ќе ни наметне страв за дали детата со аутизам, но независно дали е дете со аутизам или е типичен развој на дете, секоја мајка го има тој страв, грижа за своите деца, дека може нешто да им се случи, не знам, да бидат киднапирани, да бидат да исчезнат или не знам то, така да независно дали е дете со аутизам или типичен развој, секоја мајка го има истиот страв. Конкретно одбрав дете со аутизам затоа што имам дете со аутизам и ова е втора книга во која пишувам за аутизмот, покрај детето во снегот, која збирка раскази напишани по вистински случаи и психолошки нели таворички. Но целта ми е да покажам со што се соочуваат децата со аутизам и нивните родители, да, исто како во детето во снегот, исто и во оваа книга, но во оваа книга ги стакнувам и добрите страни, односно оние исклучителни карактеристики кои децата со аутизам ги имаат
и точно сакам поблиско да ги доближам до општеството и да се запознаат со децата, едноставно да немаат предрасуди, но напротив да бидат прифатени децата како дел од општеството. Миле, ви велите, имнатиот пат кога се тука дека треба многу повеќе поотворено да се зборува за аутизмот. Еве, вие сте една од тие која што говори, но дали тоа треба да го прават само оние кои што се директно засегнати, кои што го живеат тој живот, имајќи член од семејството со аутизам, или тоа е на некој начин задача, обврска и на целото општество? Јас сметам дека треба особено оние кои се образовани за тоа, постојат нели образовани стручни лица кои многу подлабоко, по стручно се запознаени со аутизмот, иако аутизмот е една енигма која се уште не е сосема истражена и не се знае нели причините, како настанува, што го предизвикува. Има различни карактеристики кај различни деца, но би требало и општеството да покренува такви трибини, јавни, не знам, дискусии, каде што повеќе ќе се зборува за аутизмот. Да, но стручните лица зборуваат за тоа да допре до секој еден од нас лаиците, така? Така. Многу често родителите се соочуваат со една ситуација да не бидат разбрани од општеството, да бидат чудно третирани, чудно гледани, децата да не бидат прифатени. И сега нормално е за нешто кога не знаеме, и јас не сум знаела пред да имам дете со аутизам како да се однесувам кога ќе ми дојде нели во мое присуство дете со аутизам. Ама ние сите треба да научиме дека не се тоа, не знам, деца со заразна болест, деца кои треба да бидат отфрлени, деца кои треба, не знам, чудно да ги гледаме, но напротив да ги прифатиме со љубов, затоа што они се преполни со љубов. Само им треба малку повеќе љубов и малку повеќе внимание. Малку повеќе внимание, поинакво внимание и трпение со нив многу треба и да се обидеме да влеземе. Ние се обидуваме да ги изнесеме постојано од тој свет и сакаме да ги изнесеме од тој свет, ама понекогаш треба ние да се приближиме во нивниот свет за да можеме да воспоставиме комуникација со нив. Јас само да кажам дека не ги држам овие книги себично за мене, туку за двајца наши гледачи кои што ќе се вклучат во емисијата. Додека тие се вклучуваат, јас сакам да малку да навлеземе во едни две категории на читатели. Прво, како реагираат оние кои што исто така имаат дете со аутизам или член од семејството со аутизам? Дали се пронаоѓаат, дали им олеснува тоа што знаат дека не се единствени? Кои се нивните реакции? Дека гледам дека ги пратите реакциите, забелешките на читателите. Така, да. Сакам многу посебно ми се драги реакциите на читателите. Пред 2 дена испадна романот и гледам дека веќе има и некој кој побрзо да ги прочита и веќе први коментари читам по Facebook и по групиве. Но особено ми се драги коментари од родители кои имаат деца со аутизам. Сега нели ова е нова, но конкретно со детето во снегот многу релации воспоставив со деца со родители на деца со аутизам и самите ве побараа, претпоставувам, така. Тоа ми беше една од целите со таа книга да знаат луѓето дека не се сами. Кога јас се соочував со диагнозата кај моето дете, јас се чувствував дека сум сама, дека нема никој околу мене, никој не ме разбира. И многу значи кога ќе знаеш дека некој има друг кој го изодил тој пат. И баш така се чувствував како ни снег да одам затоа и детето во снегот. Како некој ни снег да разгазуваш, нели, кога ќе навее толку многу, а ти мораш сам да разгазуваш. Така да тоа сакам да им пренесам на родителите, дека не се сами и дека некој друг се соочува, се бори со тоа и не да се повлекуваат, но да го живеат животот и тоа ќе им помогне на нивните деца да напредуваат уште повеќе. Да, и тој што е позади вас во снегот веќе му е полесно затоа што веќе сте го растапкале патот за него. Имаме Емилија веќе гледач или гледачка. На линија, добро утро, повелете, во програма сте? Ало? Добро утро. Добро утро. Повелете. Поздрав до сите во студио и голем поздрав до писателката. Ве заинтересира оваа книга, претпоставувам? Па да, кога прочитав 2248, нешто ме се интересира.
Ви и предпоставувам дека сакате да ја добиете книгата нормално, така? Па, да. Да. Любите да читате многу книги? Па, кога имам слободно време, а најчесто гледам да имам, читам. И вака можам и кај вас во емисија да кажам, бидејќи многу често од кај вас, од вашава емисија, имам добиено многу книги, така да и ова ми е плюс уште една. Си имате направено мини библиотека веќе дома? Па, најчесто пола книги од таа моја домашна библиотека ми се од кај вас добиени. Баш ми е мило. Епе, одлично. Ете уште едно местенце ќе одвоите за ова. Јас ви благодарам на јавувањето, само со Емилија не успевавме бидејќи дојде тука што дојде од Велес, не успеавме да договориме како, каде да ги подигнат книгите. Ако е полесно, нека ги земат од тука кај вас. Ако сакат, ќе им ги испратиме. Како? Па мислам дека најверојатно полесно ќе така да им ги испратите, што значи и претходната гледачка и следната да ги остават своите податоци, па и телефонските броеви ако може, па Емилија ќе ги исконтактира. Имаме веднаш уште еден гледач на линија. Добро утро, повелете. Добро утро. Добро ви утро. Поздрав до вас и до гостинката. Ви благодарам многу. Баш ми мило што му уклучивте. Дамна не сум се уклучила, па имам може и 5-6 години што не можам да ве добијам. Ете, сега можност. Дали ви заинтересира самата тема? Да. Слушнате за што станува збор во книгата, така? Така. Одлично. Сакате уште нешто да кажете со оглед на тоа што еве 6 години не сте успеале да се вклучите? Па не, последно беше што го добив едно CD, па некоја игроорна група беше и то од тогаш никако да добијам. И баш ми е мило. Поздрав до сите, е најубав. Ви благодарам на јавањето и искрено многу ми насметаат дека поубав подарок од книга не постои. Така рековме особено ова во пресрет на 8 март. Јас да си го завршам вториот дел од прашањето. Значи, проговоривме за таа категорија на читатели кои што имаат сличен, да кажам, проблем, може да кажам проблем, така, но што е со оние кои што едноставно не знаат како е да се живе со некој што има аутизам. Дали ова кај нив развива емпатија? Тоа е едното. И второто е колку во срцата на нашите читатели има место за развивање на чувства за туѓи проблеми? Има. Посебно книгите се чудесна работа и како подарок, како што рековте, е прекрасна работа да се даде и да се приме книга. Затоа и јас и така реков, оваа книга ја подарувам за 8 март на сите жени од мене, нели, како подарок оваа книга, но и знае да допре на чудесен начин до срцата на луѓето и да може би некојаш и да разбуди нешто што не си самите свесни дека било таму. Имам и такви... Да се збогатат со некоја емоција плюс, така? Така, да. Имам и такви пораки, примерно, каде што луѓе ми имаат пишано дека конкретно со детето во снегот, затоа што нели таа веќе е поголем период, каде што ми пишале не разбуди нешто во мене оваа книга што потикна да повеќе истражувам за децата со аутизам и сватив дека има деца околу мене со аутизам и сега имам поинакво гледање кон сето тоа и поинакви чувства кон сето тоа и размислувам како јас да помогнам во таа ситуација. Што мене ми е посебно драго затоа што навистина родителите на деца со аутизам се соочуваат со огромни тешкоти и проблеми и секое едно мало гесче од било кој значи за нив, било каква поддршка. Јо, исто така мислам дека убаво ја заокружува разговорот што го пишува на насловната, тоа е таков е животот полн со лекции. Секој ден има по некоја за сите нас. Така што ете можност секој што ќе ја прочита таа книгата да научи и уште една лекција за животот. Така. Сакав Емилија да ве прашам само каде читателите ќе можат и како да ја набават оваа книга? Така. Веќе може да се порача директно од издавачка Куќа Збор. На 11 следниот понеделник ќе биде официјалната промоција во Велес, по библиотеката во Велес од 18 часот. Еве користам прилика да ги поканам сите кои сакаат, кои можат да дојдат да присуствуваат на таа промоција, а понатаму ќе биде достапна во сите
подобро снабдени книжарници со кои соработуваме како издавачка куќа и ќе може да си ја купат и директно од книжарницата. А за оние кои не се трпеливи може да порачат веќе. Да. Емилија, минатиот пат од нашиот разговор ми остана врежана една реченица, синтагма, мисла, како и да е, велите дека секој писател има своја мисија. Вашата мисија очигледно е веќе се гледа зошто сте на оваа планета, но впрочем секој од нас, не само писателите, треба да си најдат своја мисија зошто постоиме, така. Така. Конкретно, јас сакам и една од целите на издавачката куќа збор, односно така книги кои објавуваме, сакаме книги кои ќе донесат надежка луѓето, кои ќе донесат позитивизм во животот на луѓето. Не уште повеќе мрачно нешто, но да донесат надежда. Токму такви се и моите книги. Обработуваат тешка тема, проблем кои родители се соочуваат, уште поголем, нели? Но може проблемот да го гледаме како предизвик, да, така? но предизвик, но секогаш луѓето кои ќе ја завршат, барем моите конкретно книги, ќе завршат со надеж. Така ќе го завршиме овој разговор. Емилија, многу ви благодарам, со надеж. Охрабрувачки, мотивирачки, навистина мајките како вас, Емилија, заслужуваат споменик, а најмалку од се што може еден поклон, голем поклон до земја. Инаку Суза Емилија е мајка на 3 деца. Секоја чест, секоја чест навистина.